Добро вечер, вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Дан се макабре со своето 483-то издание, во кое што ќе ви говорам за непосредно завршеното 42-ро издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки, односно специјализиран филмски фестивал за наградување на најквалитетните кинематографери кои што имаме можност да ги погледнеме нивните филмови во Битола, без разлика на тоа што живееме во погубни времиња, во кои ковид протоколите ги отежнуваат не само процесот на нормалното живење, туку и извршување на работните обврски. Реперкусиите се евидентни и врз филмската уметност, кој што нели влезот во храмовите на филмот, односно филмските киносали е лимитиран поради протоколите, нели, за сечија безбедност, но тоа нема да ги спречи љубителите на филмот да седат со маски на лицето во текот на проекциите на овој филмски фестивал. И оваа година имав можност да присуствувам на целокупното време траење на фестивал, па затоа имам увид во текот на одвивањето на манифестацијата и како тврдокорен гледач, односно како посетител на проекциите и како филмски критичар и новинар пред се. Така што премногу ми се допадна ова редуцирана верзија од 10 долги и 10 кратки филмови, поделени на распоред во 6 денови, кај што нема излишни селекции од медиокритетни европски филмови и непосетени термини во средиштето на денот, туку има вечерни проекции со еден журнал и еден долг филм во два наврати и доволно време и место за вдишување помеѓу проекциите, нели, за да можеме ние, колегите конкретно, да си продискутираме за сето тоа што е погледнато од понудата на фестивалот, која што беше квалитативна пред се. Без разлика на пропустите кои што секогаш и на секоја манифестација ќе ги има, нели, кој работи тој греши. Новото раководство начело со директорот Мони Дамевски, како и селекторите Сладен Пенев и Даријан Пеовски, реализира според мене едно успешно и ефективно издание пред се на фестивалот, со кое треба да се горди и задоволни самите и да имаат порив пред се и стремеж да го надоградат во иднина. Знаете, јас сакам да ја видам, например, Битола излепена со плакати и транспаренти на лауреатите, секој ќош на градот, нели, да мириса на делата на браќа Манаки и воопшто да подсетува на самиот филмски фестивал, да живее градот со помислата на фестивалот, како што мерак ми беше, например, да шетам по улица Македонија покрај Ханеки и Алмодовар, кога, нели, Синедес ги ставија нивните фотографии од авторите на филмовите кои беа застапани. Значи, сакам чупето наречено Битола да го видам облечено во тоа руво и да се надеваме дека во иднина и тоа ќе го посведочиме, но во ова временска рамка, која што беше понудена во рамките на овој фестивал, и тоа како е идеална, со оглед на тоа што секој можеше да си го најде фаворитот на филмот кој што најмногу му се допадна и филмот кој што го извади од кожа. Така што, очигледно дека филмската уметност ја има и таа моќ да допре на еден или друг начин до незините гледачи. А во текот на ова издание, како и сите други на Дан се макабре, слушаме музика од нови албумски остварувања во дадената ситуација од постари бендови, како што беше случајот со Ендрю W.K, кој што слушнавме 3 композиции на почетокот на емисијата, кои се наоѓаат на неговото ново студиско издание, именувано како God is Parting. Знаете дека овој рок-н-рол изведувач се појави можеби во 2000-тите, кој се сеќавате на неговата девиза за уживање во животот и забавување, со оглед на тоа што си има некаква си своја мантра за мотивациони говори, и во таа рамка, односно во тие нишки, го промовира и неговото 6-то студиско издание, кое што беше издадено за Napalm Records, од кое имавме можност да ги слушнеме кратката композиција I'm in Heaven, Everybody Sins и Babylon, а во продолжение ќе слушаме две композиции кои што се наоѓаат на саундтракот на филмот кој го затвори последното, кој го затвори 42-то издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки, односно тоа е францускиот филм Титаниум, односно Титан. Во
режија на Јулија Лекорно, за кој што ќе ви говорам во текот на емисијата, со оглед на тоа што имам намера да ги проанализирам барем во кратки црти сите филмови кои што имав можност да ги погледнам во рамките на емисијата и како најсвежо остварување имаше две интригантни музички композиции кои што сметам дека се вредни да ги проследиме и во рамките на оваа емисија, односно тоа е веќе култната и никогаш преупотребена композиција She's Not There на The Zombies и секако да не ја заборавиме композицијата Wayfaring Stranger на 16 Horsepower, односно на сайт проектот на екипата која што стои за The Woven Hand, така што слушаме две композиции од музиката за филмот Титаниум и потоа се враќаме да ви говорам за доживувањата во рамките на 42-то издание на Интернационалниот филмски фестивал на најдобрата камера, односно браќа Манаки. Данс е макабре е емисија во која 12 сезони се зборува за уметност во борба против лицемерието, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите и секое издание е една мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да го доближи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечер имаме закажано полноќен танц со смртта по 483 пат. Јас сум Златко Ѓелески, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Вие слушате Радио Канал 103, емисијата Данс е макабре, 483-то издание, посветено на овогодишното издание на браќа Манаки. Односно, ова година имав можност да присуствувам од почетокот на крајот на филмскиот фестивал и можам на најпрвин да ви сумирам и да ви презентирам пред се за какво раководство станува збор оваа година, со оглед на тоа што имаше тектонски промени во екипата. Директорот Мони Даменски мислам дека го забележав на повеќе проекции и презентации и работилници од мене, а јас обивав да погледам све што можеше фестивалот да ми понуди. Таков сестрани се присутен и пред се позитивен директор, не знам дали имал фестивалот, може би во минатото, кој во минатото не можевме да дојдеме до гостите од поранешните директори искрено, ниту пак нив ги гледавме помеѓу обичните смртници, едноставно непосредноста и можноста за тој разговор пред се со директорот се должи и на соодветно избрана личност да го представува фестивалот. А за разлика од него Сладјан, поранешниот стотројкаш, чиј што глас имавте можност во минатото да го слушате на ова радио, е селекторот на победниците на филмовите на европските филмски фестивали, кој приземно ги водеше пресконференциите, а Даријан мислам дека ги собра најлудите кратки филмови кои имаше можност фестивалите да ги погледне, односно да ги погледне фестивалите и да ги понудат пред се со подолготрајна и навремена проба. Верувам дека и уиграност и соработка оваа екипа ќе има и своја долгорочност на самиот фестивал. Сега дека фестивалот немаше да има логистиката да не беа ни Иво, на Кате, Кристијан, екипата од Кинотека и останатите посветени кореспонденти за безпречено одвивање на фестивалот и кога ќе го слушнете пред се преводот на Ана Василева, знаете дека почнал Манаки. Кога човек ќе се изложи на природните елементи, секојаш ќе ја губи борбата со нив, така барем покажала историјата, па изложеноста на отворањето на дожд и ветер си носи, се разбира, собствен ризик, со оглед на тоа што отворањето ова година на Манаки содржаше, според мене, предолга церемонија, сепак само сат и пол траеше таа, меѓутоа кога ќе го додаете и филмот на неа добивате едно трочасовно искуство за котвени на столиците. Каролина Гочева ја отвори церемонијата, имаше лауреатите за животни дела. Ви верувам дека CRG-ите ве информираа дека имаше еден обид да падне платното на надобување, ќе заврнеше за малку, се исклучи филмот кога се беше во обид да се исклучи синото светло кое беше проектирано платното, па се врати во даден сегмент во филмот кој што го отвори филмскиот фестивал Сестри, во една сцена каде што учениците го пишуваа и препишуваа тестот, така што не беше тоа според мене
никаков проблем за враќање повторно во самиот филм. Проблемот беше тоа што звукот беше претивок со оглед на бучавата која што ја создава вентилаторите, така што овие ситници требаше да бидат разрешени најверојатно во пробата која што би ги покажала овие проблематики, односно би ги наговестила, така што сето тоа е памет за друг пат. По коктелот, по завршувањето на филмот, завршивме во радост со севкупната филмска екипа и убаво е да се прослави фестивалот со сите професионални филмски работници, заради тоа што наредните денови се празни битола, па убаво е да се журкаме, нели, додека сите сме тука, јас и мојот уредник во Филмски печат во Бурбон го испочитувавме уште првиот ден и секоја година имаме таа традиција и ние бевме уште повеќе испочитувани од страна на екипата на Бурбон со оглед на тоа што имаше неколку други кафулиња кои што беа затворени во меѓувреме додека траеше пандемијата, меѓутоа кога ја начекавме битола, одредени постаменти остана лен на место што беше наше големо задоволство. Јас имав еден процес на преместување со оглед на тоа што со сместувањето бев во еден хотел кој што беше оддалечен од самата киносала, кој што имаше дури пола час пешачење во еден правец, така што не сум некој си пребирлив, меѓутоа тоа беше проблематично за извршување на тоа доаѓање во киносалата барем 3 пати во денот, што побарав да бидам сместен поблиску до самата киносала за да ги анулирам тие 3 часа на пешачење во денот, што да, убави се за здравието, меѓутоа би било залудно потрошено време во движење со оглед на тоа што сакам да бидам присутен што е можно повеќе за да вкусам поголем дел од тоа што може фестивалот да ми го понуди, така што веќе наредниот ден беше тој пропуст регулиран и коригиран, меѓутоа тоа значи дека треба да се испушти предавањето на Кристијан Бергер. Со Бергер се видовме на редниот ден на предавањето на Джослин, така што ништо не беше загубено во контекст на средбата со лауреатите оваа година. Филмскиот фестивал го отвори сестра на режисерката Дина Дума, која што имавте можност да ја слушнете во едно двочасовно интервју во рамките на оваа емисија. Кинематограферот на филмот е Наум Доксевски. Станува збор за тинеџерките Маја и Јана, кои што се неразделни една од друга и во една бурна ноќ кога се забавуваат заедно со нивните врсници, снимаат едно компрометирачко видео каде што на нивните врсници се разбира кое го објавуваат на интернет и тука веќе настанува една општа конфузија на самото школо со тоа што почнуваат да се шиканираат едни со други и да настануваат обвинувања и фрлање на срам едни кон други. На почетокот филмот си игра со чинителот дека ќе гледаме можеби некаква си хомоеротска драма помеѓу пријателки со оглед на тоа што сме веќе навикнати на филмови со ваков сензибилитет, конкретно кога имаме погледи со кои што нели се гледаат Јана и Маја и секако нели заради тоа што сакаат да бидат исклучиво едни со други пријателки, меѓутоа навлегуваме во coming of age доменот со тоа што има врсничко соперништво кое води прво до лага, која кажува Јана, дека била интимна со фраерот во истата ноќ кога нели ќе го сними фраерот како има орален секс со Елена, односно со нејзината сопартничка, значи во мората ја води Јана да го аплодира клипот од најдениот мобилен на Елена на Инстаграм и да го фрли самиот. Значи станува збор за сайбербулинг, за слат-шейминг, правејќи проститутка од другарката и херојот фраерот кој што е со неа. Машките се прикажани како стадо, како толповци, за мој вкус недефинирани и на има огромен број на крупни кадри кои што може да ја забележиме Јана, ама откако ќе се случи несреќата се појавува кај неа грижа на совест и потиснати експресии, нели се додека не дознаат дека настанува една соперничко пресметување помеѓу нив, кое што
го носи филмот во едни други домени. Ајде да не откриваме толку многу. Доксевски снима прекрасно подводна кореографија на почетокот на филмот и има неколку според мене непотребни инсерт кадри во небото и во пајакот, меѓутоа се потребни за самата динамика на филмот. А кањонот, верувам дека добро сте запознаени со неговата функција од срцето на земјата, која што Дина повторно го искористи за сите тие кои што се запознаени со низините краткометражни филмови. Имаше неколку реферирања со оглед на тоа што сепак овој филм го говори јазикот на coming of age филмовите, близок со европскиот сензибилитет и сите тие други филмови со на созревање за кои што ги имаме погледнато, така што многу е убаво да се забележи дека и домашните филмови се јасни, концизни и разбирливи за странските гледачи и баш поради тоа нели ги добиваат успесите кои што ги имаат. Сите доаѓаат од семејства кои што се или разведени или пак пред разведување, но се заедно поради децата, на пример, како што во случајот на Маја, за кој што нели не знаеме доволно. Доксевски сними и одлични сцени на вечер околу огон, кај што се искористува светлината од бурето и енергијата нели за снимање на рака, како што е целиот филм, нели за да се долови тој младешки порив. Има еден убав кадар кај што еден чопор на луѓе ја бара изгубената девојка на улиците, еден прекрасен ноќен кадар кој што ми остави впечаток додека го гледав филмот, а Маја си најда другарка која ја озборува Јана, едно трилер елементи се наметна на самиот филм кој што го меандрира действието, меѓутоа го задржува вниманието на самиот гледач. Се разбира дека имаме млади актерки кои што глумат на врвот на нивните способности моментално, делува европско, па и затоа е нели оправдана самата награда која што ја добива на Карлови Вари. Пораката е страшна, говори за меѓусебниот однос на младите, нели кога се нема емпатија, настанува љубомора, нема грижа на совест, одмаздолюбивост се појавува, нели се слават погрешни вредности и е намене да го гледаат пред се и родителите и децата, затоа што е силна критика на заедницата, е доста актуелен, како што таков беше клип на Маја Милош пред неколку години. Новоградска е распрскан и суптилен во транзициите, кој има повеќе од колку што сме навикнати да го гледаме него, што е многу добро, да има присуство во филмот, со неговиот синт одговара на младешкиот дух, прекрасно засекува една турбофолк секвенца каде што пеат девојките, зашто сум му многу благодарен со срце. Пред се на поетичната слика е адекватен одговор со етеричниот и подводен танц. Сега, пресликан, како што веќе на самиот прес потенцираше Дина, е случајот од реалноста, кај што се наградува херојството на фраерот и резултира со бегство на девојката која е засрамена и одселена од државата. Нема крај, отворен е филмот, затоа што не знам колку долго ќе ја кријат тајната двете девојки, а сум љубопитен дали би им се навратила Дина на овие ликови. Има мал милион coming of age филмови во светот, факт е тоа, секогаш имало, секогаш ќе има, заради тоа што се навраќаме на убавите и не баш толку убавите секвенции од детството, кое што сите ние заедно го имаме. Убаво е што ете и ние имаме домашен филм како одговор на оваа проблематика, и тоа филм кој што на својот грб го носи и одличната и млада Антонија Белезелковска. Така што ова е смел подвиг во кој што актерките докажуваат дека се подготвени да носат на свој грб ваков филм. Покрај неа Мија Жиро, Верица Надеска и Ханис Багашов глумат во ова дело, кое што е напишано од сценаристот Мартин Иванов. Како денес, иако нели денес младите се навлечени на хемикалии, колку блекаутираат без да знаат нели каде се наоѓаат и се сексуално активни, штом станува се веќе во двоцифрена годишна возраст, така што можеби од една страна живееме со еден понаивен поглед на самото општество, заради тоа што реалноста секојаш ќе биде по-сурова, меѓутоа тоа се должи и на пресликувањето на самата реалност благодарение на приземноста на режисерката и способноста да го извади максимумото на точците кои што нели ги сака камерата, како што е во случајот со Антонија,
koja prethodno imаме забележано во неколку успешни краткометражни филмови, како што се Видија Тинеја и Амби, ама вешто ги заобиколува недостатоците кои што има оваа млада актерска екипа, едно солидно остварување са Дина Дума. Тоа беа настаните на отварањето на самиот филмски фестивал, а на 17.9, односно петокот, следуваше пресод на Сестри, односно Sisterhood, англискиот наслов е на овој филм. Немам потреба да поставувам прашања на самите пресови, освен ако нешто сум љубопитен, тоа го правам во поинтимен диалог со самите режисери и режисерки во емисија, нели ќе ги донесам гостите, а со Новоградска и Судина имавме одлични долгочасовни разговори во рамките на ова емисија. Можам да потенцирам дека во наредниот ден имаше многу тезгини самиот град, на општа бучава се случаи, заживеа битола како и самиот фестивал кога се вивна една широка лепеза на звук, така што додека ноќта ја обвиваше овој звук, имавме можност да и погледнеме краткометражниот филм The End of Suffering, односно Proposal од Грција во режија на Жаклин Ленцоу. Станува збор за еден видео арт проект каде што имаме преснимени неконцизни материјали со прособрани пред се со одличен краток расказ кај што небесните сили, марсовците говорат со нараторката која што наводно е на Марса, живее како земјанка, дека тие постоеле, ама земјата не знаела за нив, затоа што постојува прашање зошто мора се да се рационализира. Еден прекрасен филм за исчитување, меѓутоа ништо од таа визуелна поезија не беше ефективно прикажано според мене. Симбиозата помеѓу сценариото, односно напишаното и погледнатото не беше максимално искористена. Долгометражниот филм по журналот беше Мурина во режија на Антоанела Аламат Кусијановиќ, односно кинематограферка на овој филм е Хелен Луверт, која што ја знаеме од одличниот Never Really Sometimes Always. Станува збор за приморски филм, каде што кои убаво нели изгледаат како да се составен дел од некаква си разгледница, заради тоа што каде и да ја ставела Хелен камерата ќе извадела некаков си прекрасен кадар. Сепак не е кој знае колку инвентивно самото сценарио, нели сте го забележале тоа дури од Knife in the Water на Полански, кај што ќерката сака да види бел свет, а актерот од Reminiscence и Sunshine сака да ја одведе на Харвард и дава празни ветувања, а како спасение за тоа да го избегне, односно да не го трпи патриархалниот татко кој што е типизирани архетип на самиот Балкан, а незината мајка Демек го сака странецот, така што е воспоставена некаква си дихотомија меѓу тоа што се кажува и погледите. Сметам дека џабе се инволвирани младите во овој филм. Во преден план е пред се танцот на актерката под вода со слично према која што се снимени подводните кадри на Сестри. Прилично слично делуваше еден, кога ги погледнавме еден под друг, но овој филм е поблизок со Деца на сонцето според мене на метрически. Таа паралела ќе ја направам тука и ќе правам уште неколку други паралели со домашните филмови, за да може да ви станат нештата многу појасни, односно да ги доближам сензибилитетите на филмовите. Скорсезе, тој Скорсезе, Марти Скорсезе го продуцира овој филм, си донесе и своја звезда која што му глумеше во Bringing Out the Dead. Коректно е снимен тоа. Хелен многу добро знае да си ја постави камерата и да впрегне разновидни погледи помеѓу актерите кои дифузни се во поглед на самиот филм, заради тоа што не знаеме кој со кого што има намера да направи, значи си игра со премногу погледи, со премногу испукување на камерата еден во друг, и пред се проблемот е со тоа што според мене е банален диалогот, има неинтересно действие за следење, иако пристојна е
колку толку глумата на актерката која што исто така е млада и треба да го носи филмот, меѓутоа нема ништо иновативно во сценариото, сме гледале вакви филмови, можеби на тие што се фестивалите покрај реки и езера може да ги прикажуваат овие филмови, меѓутоа дефинитивно не е ништо посебно според мене овој филм снимен на рака и handheld, значи не е толку сродна камерата со самиот лик колку што беше во Never Rarely и колку тој мал свет беше проширен во Њујорк и колку беше ефективно употребена камерата на Хелен, така што имам благо разочарување за ова одлична кинематограферка, гледајќи го филмот. Открива во слободата во самиот крај, значи главниот лик, ова е пак уште еднаш потенциран филм за созревање, coming of age филм, која што има една реплика која што вреди на самиот крај, каде што таткото ја запрашува ќерката кој те сака тебе, мене знам дека никој не ме сака. Така што потребата за пронаоѓање на себе си и сопствениот идентитет како е една основа за сите филмови за созревање, односно за coming of age филмовите. Покрај овие филмови во петокот беа прикажани и Through the Haze, португалски филм во режија на Диого Салгадо. Станува збор за филм кој е работен од страна на кинематограферката Јоана Силва Фернандес, каде што забележуваме две деца кои што се играат во блато и има во еден кадар каде што е фрлен велосипедот на едното дете и кое почнува да тоне во блатото. Имаме за прв пат на фестивалот забележавме и фиксирана камера, 4:3 аспект на снимање, односно aspect ratio, природата живнува во овој филм, додека дуа самиот ветар и преживува едно од децата една кошмарна визура, каде што баш таа оживотворена природа добива некакви си анималистички димензии, поетски филм, значи визуелна поезија допира, меѓутоа е фасцинантен за забележување. А кинематографарката Жоана Силва Фернандеш доби пред се малата камера 300 за најдобра фотографија за краток филм, со право, затоа што е зачудувачко одвивањето на шумата во ноќта и филмот си го постигнува тој аспект на очудување, односно на юкстапозиција. Долгометражниот филм кој што следуваше по него е Wheel of Fortune and Fantasy на Рюсуке Хамагучи, кинематографер е Юкико Лиока. Станува збор за прекрасно напишан филм, комплетно неинспиративен за гледање. Ова јапонско дело, стерилен како Озу и Минг. Имаме одмерени и фиксирани кадри со камерата, пен нема ни за леко, односно нема швенк на да забележите во филмот кој што ќе ве воодушеви, има еден наменски зум кој ќе се појави, а останатото е снимено и во дело многу широки, меѓутоа со долги кадри, што е својствен лик и на својствен стил на режисерот кој што одговара нели на јапонското очудување и невообичаениот диалог кој беше највредното нешто на оваа творба. Првата приказка е за љубоморна другарка која во пресвртот дознаваме дека е поранешна љубовничка, односно на дечкото на пријателката која го изневерила за да се воспостави една релација на два постоечки краеви. Втората е за девојката која што го уценува и провоцира професорот за да со помош на аудио снимка, а тој ја подучува да биде силна и да не подлегнува на дечко кој е неписмен, работи во издаваштво. Третата е за свет во кој вирус упропасти програмска индустрија, се врати општеството назад на писмата и пратките со Blu-ray дискови од аниме и две пријателки од средно се препознаваат кога едната од нив ја поканува другата во домот и почнуваат да ги глумат ликовите на препознатите, односно на препознаените се извинувам, односно на пријателките кои што сметале дека се од нивното детство, болнувајќи дупки на неречености и пред се спријателуваат и спознаваат подобро што се. Исто така фиксирана камера, ќе повторам уште еднаш, екстремности има во тој контекст и една прекрасна реплика која што можам само да ја парафразирам, која гласеше од прилика
мастурбирај барем еднаш на мојот глас од снимката, вети ми дека тоа ќе го направиш. Само во тој случај ќе ти ја дадам. Тоа е уцената која што имаше девојката која се обиде да изнуди некаква си провокација од самиот професор. Има огромни прозорци и искористено светлото кое што продира низ нив во овој филм, меѓутоа е спор и текстот е навистина вреден за исчитување и има некои инвентивни решенија на рамниште на сценарија кое што западниот свет прво не ги разбира, меѓутоа се толку екзотични и атрактивни за следење кои што дефинитивно би ме заинтригирале уште еднаш да го погледнам, така што е едно одлично остварување. А во саботата, односно на 18.9, присуствував на предавањето на Джоселин Пук и избегнав да го гледам иранскиот филм, за кој што имам посебна епизода, односно рецензиран е во видеологија, така што може да го ја погледнете рецензијата за тој филм во таа емисија, меѓутоа решив да одам на еден наводно најавен како хард-рок, меѓутоа испадна дека беше еден метал диџеј сет во Везилка и таму со гостопримливите битолчани се направивме пепел, пеејќи ги Judas Priest и Пантера на цел глас и докажувајќи ми дека знаат битолчани што значи врвен хеви метал. Си го негуваат пред се, за разлика од многу други градови, каде што тој е занемарен и ова констатација е за почит за љубителите на жестоката музика, одличен провод со Дејан Бојан и диџејот, кој ме врати во детството со соло албумите на Брус Дикинсон насреде Битола над Драгор. Така што ова беше едно незаборавно доживување за мене. Во саботата го погледнавме Норд Пол, односно Северниот пол, режисерско стварување на Марија Апческа, краткометражен филм кој е снимен од страна на Владимир Самуиловски на 16 мм. Студенилото на Северниот пол доловено е со сивилото во кое што апатично глуми Антонија, односно девојката која што го предводеше филмот Сестри, за кој што ви говорев за отварањето на филмскиот фестивал. Оптоварен е филмот со преносно значење на филмскиот јазик, кој не е конкретен во дадени ситуации, меѓутоа има зумови кои се интересни, ама репетитивни, како што е зумот кон климата и кон скалите, и уште една coming of age приказна, каде што забележуваме уште една бучава во самата пресоблекувална, каде што имаме напластени гласови, како што сличен е по самата тема на Сестри, меѓутоа реализацијата е сосема по-различна. Северен пол забележуваме и во самото зрно, и во студенилото, и дистанцата, и во мунките во кои што се облечени, меѓутоа да не проектираме и во секој кадар да го бараме и да интелектуализираме напразно. Во функција е самата локација и изгледот на овој филм. Примамлив се разбира дека беше за Кан, каде што имаме една девојка која е предатор во дадена ситуација, а иако тоа сме навикнати да го гледаме од страна на машките, што е еден прекрасен дел на поигрување со самиот концепт на еманципацијата, што е доста инвентивно и верувам дека тоа е еден од чинителите кои што ги им се допаднал на жирито во Кан и секако и на самото домашни селектори, за на крај да си поигра со со концептот на детството, затоа што сепак ликовите се деца и мора да подлегнат на нормите на општеството. Нема да говорам многу заради тоа што за утре е закажана премиерата на овој филм во МКЦ, така што може да го погледнете Северниот пол и во главниот ни град, така што е едно интригантно остварување на Апческа, со која што се надевам дека откако ќе се решат сите проблематики со пандемијата, ќе може и да дојде во просториите на Канал 103 и подетално да дискутираме не само за Северниот пол, туку и за незините претходни краткометражни филмови кои што ги
имам погледнато од неа. Долгометражниот филм беше Magnetic Beats, односно тоа е француско-германски филм во режија на Винсент Кардона. Брајс Панкот е кинематограферот, еден 103-кашки филм, каде што имаме зачетокот на електронската музика и експериментирањето со лупови на аудиокасети, допира до 70-тите, на љубовна приказна и дечко што е регрутиран во период кога се влюбува во девојка во родното место. Еден повлечен тонец го е протагонистот во филм, за разлика нели од неговиот бунтовен брат. Има еден обид за дезертација водена неговата љубов, една одлична порака за девојка во етер, која е пренесена со помош на музиката, создадена на лице место. Меѓутоа, французите знаат да се ги преценуваат и да ги пресценираат нивните сексуални сцени. Заовен за гледање, имаме употреба на силни светла, конкретно синото и црвеното светло во самото радио, еден музички филм со употреба на музиката на Iggy Pop и Stooges и неговото весело друштво, како и цитирање и парафразирање на Лурид и пред се музиката на 70-тите години. Така што е едно интригантно музичко остварување кое што верувам дека ќе им се допадне на сите љубители на музиката која ја презентира Канал 103. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза и додека сме на тема музика, ги слушаме Sons of Alpha Centauri, односно ќе слушнеме неколку композиции кои што се наоѓаат на нивното ново албумско остварување, кое што беше именувано како Push. Станува збор за инструментален рок-н-рол бенд од Swale од Кент, односно од британскиот полуостров, односно од Обединетото кралство. Станува збор за бенд кој што си поигрува и со стонер, и со дезерт, и со пост-метал, и со heavy metal елементи, значи некакви си пандани која ќе направите некаква символна амалгамирање помеѓу Black Sabbath и Pink Floyd, како што самите се декларираат. Меѓутоа, ова е бенд кој што е самосвесен, говори за космогониски теми, говори за дистопија која што би ја начнала нова светска војна, потенцираат зачувување на природната средина, значи е еден бенд со футуристички погледи, а нивниот албум Push е, ако не се лажам, нивното четврто албумско остварување. Има и една соработка со едно седмоминчен издание со Karma to Burn, одличниот стонер бенд, така што од овој албум, ако имаме време, ќе слушнеме Get the Guns, Listen, The Enemy и Push, а потоа се враќам во етер да ви говорам за преостанатите 3 денови од 42-то издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки. Уживајте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данс е Макабре со своето 483-то издание, кое што е посветено на 42-то издание на Интернационалниот кинематограферски филмски фестивал Браќа Манаки, кој што се одвиваше во рамките на изминатите 6 денови, а го преполовив моето излегување на ова ретроспектива, ова репортажа на случувањата во и вон самиот фестивал, напоменувајќи дека во саботата, каде што следеше нели после секое добро дружење и следува и Мамурлак, меѓутоа тоа не ме спречи во неделата на 19 септември да присуствувам на промоцијата на книжевните дела на Ана Јовковска, подоцна да ги дегустираме сите можни кафења во сите можни локали на широк сокак, иако во символ некако, барем мене лично ми се погоди најмногу. Еден рехабилитационен ден беше недела за мене, кога имав можност да го погледнам Places, литванскиот краток филм на Ја Таутас Каткус, односно филм кој што го има истиот режисер и снимател, односно станува збор за двајца пријатели од родно место, каде што се навраќаат каде што пораснале и си играат со имагинарен
баскет, се присетуваат дека денес нема слонови и жирафи во зоолошката градина во шумата, а камерата се ослободува на моменти од ликовите насред нивната игра, добива автономност и оформувајќи еден реминесцентен филм без значаен епилог, каде што имаме ликови кои што се недораснати за да бидат составен дел од овој прилично чуден coming of age филм. Долгометражниот филм беше Compartment No. 6, односно Купе број 6, во режија на Јухо Коусманен, кој што е снимен од страна на кинематограферот Јани Петери Паси. Станува збор за филм во кој што е истакната хуманата димензија, која што умее да ја долови овој фински режисер, филм под снежна покривка, кој што заглавува во третиот чин, еден роуд филм, каде што една финка оди во Русија за да види пајоглифи, односно или како и да се викаат тие камења од пред 10.000 години, каде што се соочува со еден судир, односно ние се соочуваме со судир на два света, каде што девојката е култивизирана од самата уметничка сцена на 90-тите, наспроти еден работник кој што оди да копа во рудник, една проста селендра, како што тоа со уличен жаргон би го детерминирале, што би рекле, меѓутоа се развива една љубов помеѓу наводната лесбека и него, иако на почетокот добиваме впечаток, односно самиот женски лик добива впечаток дека тој е нападен пијаница, под грубиот екстериер се крие еден ненасилен дечко до кој успева да допре девојката, која го користи како заштита од суровиот свет, меѓутоа и е единствениот кој ќе оди со неа на незината зацртана авантура, наместо незината девојка која нема ни да дојде со неа во хотелот. Штета што крајот ги двои наместо да имаме една катарза, затоа што е дефиниција пред се за љубов овој филм, од која бега хероината, и имаме прекрасни предели кои што се опфатени од страна на камерата во и вон купеата, каде што се одвива огромен дел од овој хуманистички филм. Пред се одлично зацртани ликови и прекрасно воден на наративна, односно драматуршка структура. Добитник на Златна камера 300 е кинематограферот Јани Петери Паси за филмот Купе број 6, кој повторпат е добитник на ова награда. Краткиот филм во неделата беше именуван In the Soil, данскиот филм во режија на Каспер Рудолф и Емил Кјелцен. Тој е снимен од Тобиас Скавениус. Станува збор за жанровско дело, многу близко и сродно на тематиката и на самата емисија, каде што таткото чувствува дека има некаква сила во земјата во дворот на куќата и копа гроб во кој што си лежи во него и мести колци врз кој што тој се скокнува. Ќерката му се плаши дека можеби ќе ја затрупа неа во дупката која што ја копа, меѓутоа всушност си скока самиот на самите колци. Занемарливо дело, односно занемарливо е скокањето од негова страна во спориот пен кој што го подметнуваат режисерите, и иако почетокот асоцира на филмовите на созревање, односно coming of age филмовите, хоророт е се присутен и од една страна поради осечните композиции, силното црвено светло во гаражата каде што таткото го кова неговиот злокобен план. Долгометражниот филм за оваа вечер е The Worst Person in the World, режиран од страна на Јоаким Триер, односно режисерот на познатите скандинавски филмови, меѓу кои и Телма беше еден од нив, и кинематограферот е Каспер Туксен, односно станува збор за адолесценти во врска за која што може да ја забележите доста слична на ТВ серијата Normal People, каде што забележуваме девојка која што
не знае што сака да прави во животот, преминува од хирургија на фотографија, па на пишување и нели кога не знаеш ништо што да бидеш во животот на 30 години, биди писателка, тоа е очигледно најпристапното нешто што може да го направи. Има поддршката од нејзината мајка, иако таткото е полн со изговори и не го дава вниманието кое што е потребно. Дечковците ги менува како чорапи, меѓутоа неверна е додека е со стрипаджијата Крамповец, односно кој што има негова верзија на Мачорот Фриц. Доста холивудски филм, ама кон самиот крај динамиката се успорува, кога ќе се внесат елементите на рак и на бременост и се натрупува со клишеа, меѓутоа неизбежно е да си почнеме да си плачеме со тежината која што тоа содржи во ситуациите кои што не можеме да избегнеме, баш поради тоа што имаме едно соочување и перципирање на надоаѓањето на смртта. Има впечатливи речење со анимацијата, например, сцените за трипање и паузирање пред се на светот на љубовниците во една впечатлива сцена. Има одлично споделување на интимата и ненаоѓање на себе си во партнерот, како и едно маркантно и бурно интервју кое што го прави Крамповецот со феминистката насреде дуелот на телевизија. Така што овој филм е добитник на Сребрената камера 300, која што е доделена на Каспер Туксен. Така што во недела и двата филмови се беа добитници на награда, значи најнаградуваниот ден и Златната и Сребрената камера беа доделени во неделата, односно на финско-рускиот филм Compartment и пред се на норвешкиот филм The Worst Person in the World. Во понеделникот, 20 септември, провизорно присуствував само на почетокот на заседувањето на пресот на ИМАГО, односно на конвенцијата на која што ја одржа ова организација. Јас бев единствениот новинар кој што ги слушаше, откако завршија моите колеги да ги направат фотографиите и да ги земат изјавите. Само јас сум будалата кој што им ги слушаше маките и плановите пред се на ова Балканска асоциација и тоа како треба да ја оформат и да ја конституираат со меѓусебна соработка и споделување на пред се филмските работници, опремата која што имаат. Едноставно треба и Македонија да се вклучи подетално, без разлика на помалата продукција која што ја имаме. Така што беше еден интересна конференција на која што можев да присуствувам. Присуствував и на пресод на кинематограферот на Јоаким Триер, односно кој говореше за снимањето на филмот пред се снимањето на филмска лента и за природниот тон на и нијансирањето на кожата која што се обидувал со помош на доловување на филмската лента и со боите кои што се сродни на неа. Имаме два кратки македонски филмови кои што погледнав на работилницата наследници на Монаки, кои што беа составени, односно монтирани од успорени снимки од почетокот на фестивалот и војсовер нарација на нив. Исто така присуствував и на свирка која што беше предводена од Сак и неговата весела дружина, кој што иначека за време на последните композиции кои што ги свиреа пред Божиновски, односно тоа беа што настапи составен дел од ОФ програмата, која што беше исто така збогатена на филмскиот фестивал и се одвиваше во тие паузи помеѓу проекциите. Ја забавува публиката многу повеќе од джезерот кој што свиреше по нив, иако сметам дека требаше да свират по обратен редослед, затоа што нели се докаже дека се хедлайнери буквално. Имам дури видео материјал, ако не ми верувате дека некој бенд отсвири блуграс верзија на Ace of Spades на Motorhead на широк сокак и секоја чест за негувањето уште неш потенцирам на heavy metal културата наспроти кичот на бонната писта што се нарекува широк сокак. Овој ден имав можност да ја погледнам The Silence of the River, филм кој што доаѓа од Перу, краткометражен филм на Франческа Канепа и снимен од Кристијан Валера. Раѓање на потребата за прераскажување на приказни како еден прастар, архаичен порив во човештвото, на развиена имагинација за Сирен, ако има некаква машка верзија на Сирена, кој што играше на фестивал на кој што јас
жирирав во нашата држава. Пристигна од режисерот на самиот фестивал, ако не се лажам, го наградивме за најдобар филм на фестивалот, ама и таму и тука со неговото повторно гледање го имав проблемот дека кошмарите делуваат како трейлери, односно како рекламни секвенци, повеќе отколку како да се составен дел од игран филм, и нарацијата на детето не ме купува дури ни по ова гледање. Меѓутоа има нешто што е одбивно за мене во филмот. Може би јас бев најмалку задоволен за неговото избирање, иако сум согласен дека е технички одлично сработен. Меѓутоа, има нешто до крај што не можам да си објаснам што е, што раѓа некако вид на аверзија на моето гледање, заради тоа што сметам дека е премногу сцениран, може би. Не, се уште не сум на чисто што е тоа што не ми се допаѓа Silence of the River, иако знам дека е технички и тоа како добро снимен. Feathers е долгометражниот филм кој што ни доаѓа од Египет, кој што имав можност да го гледам, режиран од Омар Ел Зохаири, снимен од Камал Сами. Станува збор за руско очудување, игра со магичен реализам, меѓутоа во манир на Аки Каурисмаки, снимен во шутка. Повикан магионичар на роденденска забава, кој што тврдокорниот татко го менува во кокошка, во која ќе го стави во магискиот трик, односно во сандакот, и не може да го врати во пробитното тело. И целиот филм е за жената која што се обидува да преживее во мизерните услови во кои што живее со трите мали деца, кои едно нив дури оди на работа, има бебе кој што постојано плаче и роднина кој на неја и се пушта. Ама снимено е со крупни планови, нарација на објекти, фиксирана камера, молчелива актерска игра, лудо. Едноставно, посебно крајот кој можам конечно да кажам дека е на место, за разлика од другите филмови, заради тоа што има експлозија на сопругата и нејзината мантра во која што ќе му се плукне на животот и ќе ескалира максимално. Еден од малкуте краеви кои што одговараат на тежината на останатиот дел на филмот, да не речам, ама ќе речам едно катарзично крешендо имаше. И по него следуваше и Дами, уште еден литвански филм на Лауријанас Бареиса, абсурдот на полициска истрага, еден своевиден act of killing, како што беше документарецот концепт, кај што криминалец го носи полицијата да им покаже каде ги силувал и ги фрлил телата на неговите жртви, кај што има и еден суптилен хумор, во што колегите полицајци се посмеваат со колешката и на крај, откако влегува во река убиецот, заедно со нив, и таа добива наредба да се совлече и да влезе во реката. Очигледно дека литванците имаат некоја сулопарна естетика која кога ќе се зачини со хумор, добива на интригантни чинители, се извинувам. Долгометражниот филм беше Страхиња Бановиќ, односно As Far as I Can Walk, режиран од страна на Стефан Арсенијевиќ и кинематограферка е неговата сопруга Јелена Станковиќ. Станува збор за српска верзија на Лазар на Светозар Ристовски, односно многу сроден со тој филм, прилично фестивалски, малте не условно кажам нарачен филм, кај што гледаме живот во заедниците на бегалци кои што се бараат себе си во новиот свет, кај што африканецот Страхиња започнал процес на интеграција во српскиот живот, но неговата девојка од Гана е никоја и ништо, има потреба да избега со помош на сирици за да се најде себе си во Унгарија. Формулата е евидентна и непотребно е да гледаме еден ваков факсимил на илјадници други бегалски филмови кои што се трендовски и допадливи на фестивалските предселектори, иако мислам дека има посебен поджанр на српската кинематографија кој што треба да се нарече Србин лута насреде во којебина, со оглед тоа што дури и отец можевме исто така да го категоризираме во ова друштво, така што е еден жесток и актуелен филм, кој што исто така води корен од еден човек кој што се обидува моментално да се интегрира во српското општество и да си го најде своето место во него, кој што е бегалец од Африка. Уште еден интересно е филм кај што ликовите одбиваат љубов која што им е подадена на послужавник, иако пред очи им се наоѓа слично како и финскиот филм, меѓутоа е
заводлив и забавен за гледање, така што сите филмови кои што беа одбрани се на овој филмски фестивал се и тоа како пристојни, и тоа како се гледливи, меѓутоа нијансите верувам дека одлучувале и кај самите членови на жири комисијата да ги доделат наградите за најдобар филм, односно за најдобар кинематографер. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза и ќе го ставиме последниот ден за самиот крај на емисијата, а во продолжение ќе слушнеме Саманта Фиш, која што е една блузерка, доста актуелна во овој период, која го сними незиниот албум Фестер, издаден за Раундер. Станува збор за една блуз-рок композиторка која што доаѓа од Канзас Сити, од Мисури, која комбинира рок-н-рол елементи, кантри, фанк, блуграс и едноставно е мешавина на најразлични влијанија кои што ги има и од препознатливи харизматични гитаристи од како што се Стиви Рей Вон и Том Пети. Меѓутоа е една интересна и доста популарна и продавана американска музичарка, која што ќе слушаме насловната тема, ќе слушаме Twisted Ambition, Imaginary War, ако имаме време ќе слушнеме Loud, која што соработува со Tech 9 и потоа ќе се вратам во етер да ви говорам за последниот ден, односно за самото затворање на филмскиот фестивал Браќа Манаки. Уживајте! Вие слушате радио канал 103, ова е емисијата Данс е Макабре со своето 483-то издание, посветено на овогодишната итерација на филмскиот фестивал Браќа Манаки, а со оваа ретроспектива, односно со репортажата која што ви ја приложувам, доаѓаме до вчерашниот ден, односно 29 септември, вторник, каде што присуствував на пресот на Стефан, на режисерот на As Far As I Can Walk, Србија, каде што присуствував на една фасцинантна изјава на еден од присутните, која што жал ми е што не ја имам на располагање. Го подсетувам режисерот од и екипата воопшто, Томи и екипата од МТВ, ако може да ми ја достава заради тоа што вреди да се зачува, да посведочи колкав е предстадиумот на неукоста и непознавањето на авторскиот филм, кога се трага нели по забавни филмови за задржување на вниманието исклучиво на филмските фестивали, а не на статични кадри кои што траат вечно и нешто се филозофира во нив, како што беше сосредоточено. Мислам, брилијантно малоумно беше тоа да се слушне и фасциниран бев од оваа изјава, додека се освестив што всушност слушам, веќе беше замината, така што не можев да ја снимам. Стефан си беше супер, концизен и детален во одговорите, па на страна со него подискутирав за Orthodox Celts и му посочив дека убаво би било да се направи нели јубилејно издание 20 години по неговиот краток филм Белград Саунд, посветен на Orthodox, па чисто онака како да ги подсети дека треба почесто да ни доаѓаат во државава. На затворањето ги гледав Стефани, краткиот филм од Белгија, на Леонардо Ван Ди. На Дил се извинувам, станува збор за тешкиот живот на 11 годишна гимнастичарка која сокреа победа без разлика што добива титула. Го согледуваме пред се шупливиот свет на овие надпревари, болната амбиција на родителите и целосната избезуменост на деца, нели на детството, изгубеноста на детството на неа и на останатите девојчиња. Според мене е ништо позначително, нешто што сме го забележале на овие европски артхаус со стварување со неистакнат епилог. Потоа следуваше Voices, односно Воци од Италија, краток филм на Томасо Ферара, каде што Ангела работи во Центар за повици за поддршка и помош, која е одлична во својата професија, затоа што ја знае празнината и пред се потребата од човек за разговор, затоа што ја има напуштено саканиот и секоја вечер се поистоветува со повикувачите, како што ќе дознаеме во пресврто, слушајќи ги нивните повици, не баре се музички композиции придружено од самотијата. Одлично реализиран филм со јасна и чиста визија и секако со кратките завршиме со Сона, 15-минутниот филм од Иран на Маријам Мехтие, снимен од Шахин Араки.
комплетно заборавив дека и овој филм беше селектиран на некој од фестивалите на кои што сум жирирал, само што знам дека не го наградивме овој филм, иако е солидно снимен, има во него едно соочување со тешки одлуки кои треба да ги донесе Ширин, која го бара нејзиниот сопруг, од кој нема ни трага ни глас, па затоа оди на хиподром, односно во џокеј клуб, кај што се сретнува со насловниот коњ, кај што настанува едно препознавање на убавината на животот. Фестивалот го затвори Титан, односно Титаниум, францускиот филм, новиот филм на Жули Декурно, снимен од Рубен Импенс. Станува збор за еден одличен и силен пред се жанровски, односно хорор филм, и нема ниту едно поубаво филмско искуство од доживувањето на публиката која не се експонира толку многу на хорор филмови на гала затворање пред дотерана пред се публика спремна за коктели, да добиете носилување на сетилата со една екстремистичка визура на прекрасната Јулија Декурно, која по маестралниот Ро го надоврзува пред се со Титаниум, кој што започнува крешерски, односно Кроненберговски, кај што девојка која има плочка во главата по сообраќајка од мали години, развива фетиш кон автомобилите, кој се реализира во танц на еден прекрасен дол кадар во возрастните години, кај што ќе заклучиме дека антагонистката, која имала безразмерна доверба во Јулија, односно актерката на овој филм, започнува да убива насилници и пред сведоците на убиствата, пред да бидат вметнати фантастичните елементи и забремени во автомобилот од автомобилот. Започне потера по неа и филмот го прави пресвртот на кој подлегнуваат плејада на француски екстремистички филмови од делата на Александра Бустилио и Жулиан Маури, како и делата на Ксавиер Генс, кај што криминалци, па дури и ете, ќе го напоменам тука британскиот Kill List, кај што криминалци од бегство заминуваат во заложништо од страна на манијаци, значи еден таков пресврт забележуваме и тука, кај што тука девојката се деформира во машко, кој наводно е изгубено 2 децении и завршува во дом на еден пожарникар командант, кој што си има повеќе проблеми со себе си отколку што може тоа да го признае. Спрдашењето со шутката на пожарникарите пред француското знаме е климаксовска, односно Гаспар Ноевска. Има неколку музички видеоспотови кои што се составен дел од самиот филм Алтене. Секако дека мора да има еден кадар пред огледало, како што тако беше нели во Ро. А патем Ро беше филм на годината за, ако не се лажам, 2019-та, според Дансе Макабре, односно хорор филм на годината, кој што традиционално секоја година на крајот на годината се бира во последната емисија. Така што верувам дека и Титаниум ќе биде, ако ништо не во потесна таа листа од 10 хорор филмови. Секако дека е составен до 50 најдобри хорор филмови на годината, меѓутоа ќе видиме докаде ќе се искачи до крајот на годината. Пред се, интригантно е во Титаниум да ги согледаме идентитетите пред да се преобразат, но силен коментар е за токсичната машкост на стероиди, за филмот да прерасне во едно прифаќање на промените во телото, за едно прифаќање пред се на мајчинството, за видоизменување и утврдување на идентитетот и пред се новозададената улога која што се возобнува со преобразувањето кое што поминува самиот лик. Значи, кога фантастичното ќе се прифати како дел од секојдневието, без прашање и сугестии, тогаш имаме еден успешен и пред се радикален и контроверзен филм, како сакате наречете го, со кој епитет да му го дадете. За мене секако дека е едно врвно остварување кое ги исполнува пред се критериумите на жанровскиот филм, кој што и тоа како се високи и се негувани од страна на оваа емисија. Младите беа охрабрени од оваа естетика и им остави голем впечаток, а на фосилите, кои не сакаат авангардни филмови, се разбира дека беа исфрустрирани и незадоволни, без да се гледаат дека провокацијата ги натерала да излезе надвор од кругот на нивната ароганција и неуместност, но ако Кански фестивал и браќа Манаки го наградуваат овој филм, може би проблемот на овие познавачи на филмот лежи во нивниот невкус. Не знам. Едноставно триумф на хорор филмот и во Битола, но и на Канскиот фестивал, кој што беше награден со златната палма.
суровоста на камерата, силните бои и смелоста беа чинители за подвиг, награден со бронзената камера 300, која ја доби кинематограферот Рубен Импенс. Завршната церемонија беше двојна пократка од отворачката, што беше одлично решение, а најдобар миг беше поигрувањето на Мони со исклучувањето на микрофонот и светлото, што беше на шега на своја сметка за техничките киксови, што беше прекрасна инсценирана точка, која беше забава за целата публика. Значи, многу малку е потребно за да се анимира публиката, само треба да се има некаков концепт и да се држиме до истиот, бидејќи беше неочекуван овој подвиг, наместо да се, умилкуваат кон ексцеленциите, кон градоначалничката и пропратни конзули во самиот филмски фестивал, си ги доделија наградите. Од сите добитници имаше видео пораки со држење на мобилен телефон, што треба сите да го практикуваат, затоа што технологијата тоа го дозволува. Штом ќе им се соопшти наградата, тие едноставно може да го извадат мобилниот и да ја снимат својата изјава и да ја аплодираат и да завршат за 15 минути. Наместо да се кажува дека во минатото, како што беше, не можел да присуствува добитникот, па на овој начин можеме да забележиме нивно задоволство пред се од добивањето на наградата, посебно од збунетоста на добитникот по втор пат на златната камера 300, така што можам да сумирам дека ова беше многу успешно издание на браќа Манаки, каде што без разлика на малите недостатоци кои што секогаш ќе има кога луѓе работат некако си филмски фестивал, ова беше успешно издание и треба да биде надоградено во иднина од страна на екипата која што стои зад него. А за самиот крај на емисијата ќе слушнеме две композиции на Hawkwind, култниот бенд кој што го издаде своето, ајде да речеме 30 некое издание, заради тоа што има 30 албуми за себе, Somnia, во изминатите неколку месеци. Стана збор за Space Rock бенд кој што е комбинација на прогресивен рок-н-рол со психоделичен рок-н-рол, со научно фантастични теми кои што допираат. Овој пат влегуваат во домените на сонот и мислам дека која композиција и да ја одберев немаше да сгрешам, заради тоа што ќе биде едно добро повикување на пријатен сон од моја страна, односно од Somnia. Ќе ги слушаме композициите Strange Encounters и Counting Ships, со надеж дека ќе може полесно да заспиете. Јас сум Златко Ѓелевски и го затворам 483 од гримора на Дансе Макабре и го враќам на полицата кај останатите изданија кои кријат тајните на универзумот. До наредното издание на Дансе Макабре, гледајте хорор филмови и плашете се. Чао, чао.